Започнуваме со постапките за промена на програмата за директна поддршка на земјоделството, се со цел првите мерки за кои што ги ветивме пред граѓаните, да на првите наредни седници бидат дел на работата на владата. Една од клучните мерки е воведувањето на зелената нафта, зелена, поевтина нафта за сите земјоделци, за кои што веќе дадов инструкции да ги започнеме сите формално-правни постапки. Минатата година се купи пченицата 5 денари. И оваа година ако се купува и ја нема, ако се купува за 5 денари, да си заминеме сите од оваа држава, да не постоиме. Јас сметам дека ќе најде сили и решение, арно ама тоа секоја година млинарите велат дека нашата пченица не е квалитетна, е поквалитетна од Србија. Не е точно. Оваа година една од најкатастрофалните за земјоделието и ќе побараме да не се плаќа закупнината, прво, уствари, да испаднат на лице место комисиите, да го утврдат тоа по барање на самите земјоделци.